Од следната недела во аптеките во државата ќе започне продажбата на маслото од канабис со низок процент на психотропна субстанца. А додека за маслото со повисок процент на THC, ќе се спроведува едукација која е необходна поради тоа што лекарите немаат доволно искуство за начинот на примената. Ова го истакна директорката на Агенцијата за лекови и медицински средства, Марија Дарковска-Серафимовска. Мерката е едукација на лекарите, која стартува од денес. Едукацијата ќе ја вршат еминентни професори од Канада и Шпанија, кои имаат долгогодишно искуство во оваа област. Директорот на Клиниката за онкологија, Милан Ристовски, вели дека едукацијата за малигни заболувања ќе трае најмалку месец, а обуките ќе се изведуваат во градот Скопје. Само во однос на индикација малигни заболувања ќе трае па сигурно едно барем месец дена, дел ќе се изведува овде во Скопје, дел ќе се изведува преку вебинари, онлайн, а очекувам и после тоа едукатори од Мадрид да ни дојдат. Едукацијата ќе заврши во оној момент кој ќе кажеме да, на вистина ова знаеме сами да го работиме. До тој момент таа нема да престане. Во однос на другите индикации, тек сега се прават плановите, односно во однос на индикацијата наречена HIV, во однос на индикацијата мултипна склероза и рефрактерните, фармако-рефрактерните епилепсии, таа ќе се организира овој месец. Едукацијата на македонските специјалисти е веќе започната. Професорот од Канада со 20 годишно искуство, Пон Хорнби, и едукаторот од Шпанија, Хозе Карлос Бунса, ќе бидат вклучени во обуката на докторите, а од агенцијата очекуваат дополнителен тим од Шпанија да пристигне и по завршувањето на едукацијата. Он има долгогодишно искуство повеќе од 18 години, од кој што последните 5 години работи со пациенти во терапија и третман на со канабиноиди за одредени диагнози. Неговото позитивно искуство вели дека најмногу помага за третман на болка, меѓутоа има хронична болка, меѓутоа има и позитивни искуства во терапија на мултиплекс склероза и некои типови на епилепсија. Дека он има искуство во третман на хронична болка и дека тука имаат позитивни искуства за третман на хронична болка и исто така кажа дека давањето на препаратите на канабис на некој начин се даваат само за да се подобри квалитетот на живот на пациентите кои живеат со болка. Маслото што ќе може да се купи во аптеките е произведено во Македонија од домашна компанија, која доби дозвола за таа намена. А според директорката на Агенцијата за лекови, има интерес и од други домашни компанији.